Археолошката изложба 2009 во Музеот на Македонија многумина ја нарекуваат настан на годината во областа на културата. Новинарот Аида Николовска и режисерот Иван Митевски подготвија емисија за оваа значајна изложба, која наскоро ќе се емитува на првиот и на сателитскиот канал на Македонската телевизија. А еве го изборот за денешниот дневник. Резултатите од археолошките истражувања во текот на 2009 година покажани овдека во овие хали на Музеот на Македонија, овие сали, преку оваа изложба се импресивни. Значи, тоа не е само мое мислење, туку е мислење на многу поширок круг на луѓе. Ова што говорам дека е така, Гардиан на својот сајт или на сајтот таму, кој што беше презентиран на интернет, оваа изложба стави на прво место. Втора изложба беше, знаете, како што беше рангирана Бритиш музеум, трета Метрополитен музеум и така натаму. Значи, тоа говори дека ние сме го постигнале она што сме го сакале, односно од археолошките локалитети, овие одбраните во Република Македонија, извлековме најзначајните податоци за македонската археологија и за македонската историја, како и за општо за културната историја на македонското тло. Од минатото во светлината на денешнината, 9700 артефакти кои сведочат за нашето битие, нашата историја, нашето културно наследство. Предмети од 18 археолошки локалитети во Македонија, како резултат на обемните истражувања, сега се достапни до нашата јавност и до целиот свет. Сите мои колеги, сите ние што работевме, работевме на сите археолошки периоди при овие археолошки истражувања. Преисторискиот период, античкиот период и средновековниот период. И сме среќни и радосни што од сите тие периоди ги имаме тие резултати. Изложени се вкупно 9700 предмети, заедно сите, се разбира, со си монетите, со си се, и тоа со голема селекција од она што го имавме. Значи, имавме над 100.000 артефакти регистрирани во теренските инвентарни книги оваа година, 2009 година, бидејќи културното наследство од ваков вид, која што е тродимензионално, која што е дофатливо, која што е видливо со голо око, е фундамент за постоење идентитет и континуитети во цивилизацискиот развој на секое општество, па и на нашето. Ние со ова, тоа го сакаме да покажеме, затоа е големо значењето на оваа археолошка поставка, која не е само единствена, која ќе продолжи континуирано и натаму да се презентира и идната година и натаму, се додека работиме со ваков интензитет на локалитетите во археолошка Македонија.